Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Читање од Евангелието според Матеј, 6 глава. Внимавајте да не ја покажувате својата праведност пред луѓето, за да ве видат, инаку нема да добиете награда од вашиот Татко кој е на небесата. Затоа, кога даваш милостина, не труби пред себе како што го прават тоа лицемерите во нивните синагоги и по улиците, за да ги фалат луѓето. Вистина ви велам, тие ја примиле својата награда. А ти, кога даваш милостина, нека не знае твојата лева рака што прави десната, за да биде твојата милостина тајна и твојот татко кој гледа тајно, ќе те награди. И кога се молиш, не биди како лицемерите кои сакаат долго да се молат стоејќи во нивните синагоги и по раскрсниците, за да се покажат пред луѓето. Вистина ви велам, тие ја примиле својата награда. А ти кога се молиш, влези во својата соба, затвори ја вратата и помоли му се на твојот татко кој е во тајност. И твојот татко кој гледа тајно, ќе те награди. И кога се молите, не повторувајте празни зборови како што прават другите народи, зашто тие мислат дека поради многуте зборови ќе бидат послушани. Но вие немојте да бидете како нив, зашто вашиот татко знае од што имате потреба уште пред да го помолите. А вие молете се вака: Татко наш, кој си на небесата, да се свети Твоето име, да дојде Твоето царство, да биде Твоята волја како на небото, така и на земјата. Дај ни го и денес нашиот насушен леп и прости ни ги нашите долгови, како што и ние им ги опростивме на нашите должници. И не допуште да паднеме во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови. Амин. Зашто ако вие им ги опростувате на луѓето нивните престапи, и вашиот небесен татко ќе ви ги прости вашите. Но ако вие не им ги опростувате на луѓето нивните престапи, ниту вашиот татко нема да ви ги прости вашите престапи. И кога постите, не бидете со намрштени лица како лицемерите, зашто тие се ги преправаат своите лица, за да се покажат пред луѓето дека постат. Вистина ви велам, тие ја примиле својата награда. А ти, кога постиш, помажи ја својата глава и изми го своето лице, па да се покажеш дека постиш не пред луѓето, туку пред твојот татко кој е во тајност, и твојот татко кој гледа тајно, ќе те награди. Не пригребувајте богатство на земјата, каде што молецот и рѓата го нагризуваат, и каде што крадците го подкупуваат и крадат. Туку собирајте си богатство на небото, каде што ни молци ни рѓа го нагризуваат, и каде што крадците не го подкупуваат и крадат. Зашто, каде е вашето богатство, таму ќе биде и вашето срце. Окото е светилка на телото. И така, ако твоето око е чисто, целото тело ќе ти биде осветлено. Но ако твоето око е зло, целото твое тело ќе биде помрачено. И така, ако светлината во тебе е темнина, тогаш колкава ли ќе биде темнината? Никој не може да им служи на двајца господари. Зашто или едниот ќе го замрази, а другиот ќе го сака, или пак кон едниот ќе се приврзе, а другиот ќе го презира. И така, не можете да им служите на Бог и на мамон. Затоа ви велам, не грижете се за вашиот живот што ќе јадете или што ќе пиете, ниту за вашето тело во што ќе се облечете. Зар не вреди вашиот живот повеќе од храната, и вашето тело повеќе од облеката? Погледнете ги небесните птици. Ни сеат, ни жнеат, ниту пак собираат во амбари, а сепак, вашиот небесен татко ги храни.
Зар вие не сте многу повредни од нив? И кој од вас преку грижите ќе му додаде на својот раст еден лакот? Зошто се грижите и за облеката? Разгледајте ги полските линјани како растат, не се трудат, ниту предат, но ви велам дека ни Соломон во сета своја слава не се облече така како еден од нив. Ако Бог така ја облекува полската трева, што денес ја има, а утре ја фрлаат во оган или печка, колку повеќе вас маловерни? Затоа, не грижете се и не зборувајте што ќе јадеме, или што ќе пиеме, или што ќе облечеме, зашто сето тоа го бараат другите народи. А вашиот небесен татко знае дека сето тоа ви е потребно. Но прво барајте го Божјото царство и неговата правда, и се тоа ќе ви се придодаде. Затоа, не грижете се за утре, зашто утрешниот ден ќе се грижи за своето. Доста му е на денот неговото зло. Божји благослов. Амин.